Ма, ајде, ќе дојдам. Епа, ајде, тогаш. Гаража си? Да, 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 иди накај гаражата. Ајде. Ангел ќе дојде тука и се надеваме дека некако гумите ќе ги спаковаме. Не знам како, ќе смислиме некој план. Ние сега ќе ги земиме овие две гуми, јас ќе се направам лом, оти сигурно ќе се извалкам. Не бе, таман со. Ова беше се што можам да направам со двете раце. Е, бај ги стушен, ама две вакви, рачунајте, во овој ранец, што е како планина, не знам дали ќе ги собере. Па! Добар, да. А, ме очекуваше. Абе има фатална белја. Фатална белја. Гледај. Касниме. А остај тоа што касниме. Гледај јас што направив со гумите. Дете златно. Гледај што е работата. Дали ти внимателно го гледаш овој вентил како изгледа? Чекај малце. Како вентил? Гледаш? Таков е. Оти таков е. Така го спореќи. И јас си викам, добро, ајде, имам две гуми во гаражата, што ќе ги земам за замена ако требат. И види го вентилот на гумите. Е, па сега ќе се чешкаме за глас. И сега знаеш што значи ова? Дали знаеш што значи? Џабе ќе ги носиш. Џабе ќе носам, немам гуми резервни. Ништо немам, буквално нема гуми, не знам што ќе се прави. Ти имаш резервна гума? Јас имам резервни гуми. А чекај, кај тебе? Да, обичен е вентилот, е, кај мене е необичен. Ако се дупни тоа, ќе лепиме. Да, тоа е најпаметна идеја, се надеваме дека нема да се скини. Мислам, општо се надеваме дека нема да се дупни во никој случај. Барем еднаш на мене ќе му се дупни сигурно. Да, да, то 100%, значи, нема шанси, неизбежно е тоа. И се враќам додому, оти си заборев пари. Буквално се враќам додому, парите ми се во едно чанте што се носам секогаш со мене, ги вадам парите од таму, се ги клам во маската, ја отворам во маската, во маската веќе имаше пари. Тука овие се веќе некои знаци кај што ни кажуваат дека не треба да одиме. Значи, џабе одев додому буквално. У, темница. Нашата авантура започнува. Здраво, здраво! Изјаснете се. Многу ми не остигаш ова вака пред камера, да сум повторно. После 3 месеци. Да се експресирам. Во живото и на видео и на канали и сегде. И во живото и во неживото. И во живото. Негде на патот сме. Имаме поминато колку? 32-рини од патот. Јас мислам дека имаме поминато три четвртини од патот. Утешителни. Моментално сме кај Трново манастирот, или Трново или Магарево. Оти реално Нема некоја граница? Селата се вака, не знам како да го наречам. Па немаат граница, изгледа, не знаеш. Да, не, уствари Трново манастиро најчесто го викат. Некој манастир тука на патот за Пелистер. Малце да трниш погоре, оп, Магарево си. Ајде, да видиме сато колку е. Гледај како се гледа, како е сат. Ајде. Значи сензорот овде е блокиран и треба да прицниш и одма да видиш. Ако не видиш, 5:26. Нема да видиш. Ако не видиш, нема да видиш. Вау! Јас мислев ќе видиш ако не видиш. Иначе сега да видите ова зошто служи. Кој ќе го отвориме вака, на пример. Оп. Ти мислиш ќе има нешто прва помош, внатре јадење. Да, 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 прва помош. Значи, такво нема веќе. Како? Еве шо има. Прва помош? Не ни треба, ние спремни сме. Втора помош ни треба, прва помош да. Луѓето ќе се чешат за глав. Ќе го разбудиме цело село, ќе го разбудиме. Со калаш ќе ни излезе. Ако некој живее во Мариово, дали живее воопшто човек во Мариово? Или само викендици имат? Нормално дека живее. А, добро, ако некој живее во Мариово или во Трново, ете да не правиме одма, како се вика, како се вика бе тоа? Конфликти. Конфликти меѓу села. Нека пиши во коментари. Сега сакам јас да ви покажам што импровизирав тука, затоа што седиштето мое е многу тврдо. Јас носев една блуза, ја зедов таа блуза и ја изврзав некако клучки чуда и сега ми е меко на седиштето, затоа што имаме бајги пат и треба да се осеќам максимално удобно. Буквално сега јадењето ќе го сметаме како бог. Тоа ни е првата помош, убо рече Иво. Втората помош. Не, втора помош немаме, првата ни е јадењето, втора немаме. Втора ни е Господ, се молиме. Да, Господ ни е втора помош, ајде. Трета немаме. Тука изгрева сонцето и мал фејдин. Оп, сино. И една ѕвезда. Северни да. Ајде, оти не е ординарно муабетот. Па кај сте бе вие, деца златни? Си лабавите? Дека се дојдовме ние стана, иначе сите си лежат вака. Шо е со зеленото што го имат сите? Ко со печат се онака заверени. Си лабават максимално. Сите се бели, буквално, и само една кафеава гледаш онде. Јас мислам дека таа кафеавата има 5G антена, бане. Буквално Ангел тука крпче носи, значи, во ова мајца имаше. Види колку е компактно спаковано. И уште бери, уште една мајца може да клаеш натре. Правиме одмор, дечки, сега, возиме сат, колку возиме? Па сега колку е? Сат и пол толку. Е, сега уште. Не знам, онака не осетив дека помина, буквално. Пред еден сат темница беше, а сега се раздене. Сега сеќавам ко пред 20 минути ја тргнавме да возиме. И Иво, според неговите калкулации, вика дека за едно 50 минути ќе бидеме кај тој инфоцентарот. Јас му визуелно му кажував кај ќе бидиме, што ќе бидиме дома. Се надевам дека ќе бидиме, дај Боже. И јас се надевам. Ова кутро капче тука си постои. Колку време мислите да седи тука капчето? 5-6 денари. Сонцето не е жолто, како некоја портокалева боја има. Сега ќе видите Ангел какви техники има, планинарски. Значи, тука магично се наоѓа патент. Значи, овие се многу спремни, значи, многу се спремни овие. Прво ќе го петлате овде, вака. Добро. Нешто ме полази на главата. Ништо страшно. И сега, значи, ќе си го земите вака и полека, полека. Околу целото. Околу целото. Вртиш вака. Само полека. Внимателно. Внимателно многу. Може да се оштетат. Момент, еден компликација. Таа дупка не може да си ја чепи. Скапоцена дупка. Шо е компликацијата? Компликацијата е решена. Да викаме трета помош. И сега, само ова ќе си го направите. Пам, пам. Еј, ајде де. Чека. Пам, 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 да го лошото. Ете го. И сега ќе ги вадиш од патики. И сега е Ангел нов човек. Тука сме ние сега, правиме мал одмор. Одмараме и Ќе јади, а не јадам. Ќе јадиме за 10 минути 20. Вика дека до Молико има 2 километри и според нашите теории има километар и пол до инфоцентарот, кај што ние треба да стигнеме. Јас мислам дека Сепак јас имам 1900 метри има. Се уште имам. Јас мислам дека ништо не мислам. Дали ќе ги, немој да ми кажеш дека и тие ќе ги собери. Све ќе собери, бе, човек. Како? Ова е руска техника, бе, човек. Леле, Руска техника. И го собра и тоа. И дали има место уште нешто да клаеш натре? Има и за шише мрежа. Ништо не те слуша. Има и шише да клаеш. За шише мрежа. Мрежа за За сисе. Чекај, бе, малце, бе. Ме студи, море. Збунувачки проблеми. Студите, бе, глата ти студите, бе. Досега ни еден со точак не видовме. Не, бе, само ние будали си. Затоа ти се разпознаваме. Да, да, одма надалеку се гледаме. Се препознаваме веднаш дека сме нормални. Тоа шише, значи легендарно шише. Грација на организмот, ова. На телото. Организмова хидрација. Нови термини се вадат. Оргазминување. Ајде, ова вака клај го во тука. Нема да особено. Знам, брат. Види. Нека. Празно, ако беше празно внатре, ќе го собереше, може. Види колку е. 1 литар е ова. Види Па, колку скаво е мислам шишенце. дека 1 литар за овој ранец што може да го клаеш на полојната, нема никаков проблем. Нема да го викаме чанте, туку го викаме ранец. Ова е куфер, брат, ова куфер е. И плюс вакво имаш тука, јаболко. Дај да одиме, нема време, треба да Јадење јаболка пред инфоцентарот се казнува 1000 евра. Точно. Или ти го одземаме точак. Why you bully me? Кај инфоцентарот ќе јадиме, ајде, запетлувај, заминуваме. Не, бе, не. Не, бе, не. Со кој одам јас? Со кој одам? Работата е тоа, дечки, што ќе не најде 9 сатот. Тоа е работата. Треба побрзо. А чекај, кај мислиш дека 9 ја најде? На кое место? Онака може 9 да не најде. Не знам, ама, брат, планина ќе бидеме 9 сатот. Ние уште сега сме в планина. Тоа е работа. Дали си спремен конечно? Спремен за акција. Ајде, време. Дур се качуваме, успат ја најдовме даунхил стазата овде што е. Не знам како ја викат, Копанки вајда, мислам дека Копанки се викаше. Енормно скокче најдовме. Ова е преголемо скокче, иако цела стаза изгледа предобро. Вака мислам јас овде колку што гледам. Видете го вие ова. Па пари да ми дава некој, ова нема да оскокнам. Знаев дека има стаза и дека е предобра, ама ова е next level, не очекував до толку. До инфоцентарот имам уште многу, многу малце. Ене ги долу Ивце и Ангел. Еве сега малце даунхил тука. Оп, оп, оп. Оп. Тука е крајот на втората епизода. Не заборавајте да си купите Чичко Човек мајца или Не ми соли памет блуза на ib.mk Инстаграм профилот. Очекувајте трета епизода, наскоро се разбира, за некое време. Бапнете лајк, пишете коментар, да собереме 3000 лајкои и со помош на тие 3000 лајкои да излези побрзо третата епизода. Бај. бапнете лајк. Се гледаме во наредното видео. Поздрав!